Добро вечер, гледате Топ тема. Вечерва наш гостин е министерот за надворешни работи Никола Димитров. Добро вечер. Добро вечер. Ке почнеме веднаш. Денеска е денот на македонскиот јазик, 75 години македонската азбука. И веднаш се зголемуваат раста тензиите и чувствителноста, бидејќи сме во период кога има бурни реакции на овие барања кои дојдоа од бугарската страна во преговарачката рамка да влезат, да нема македонски јазик и македонско малцинство, и одново нели се отворија оние стари барања кои помисливме дека може би ќе бидат средени и договорени со договор за добро соседство. Што се крие за се ова? Прашањето е старо. Датира од самиот почеток на признавањето. Бугарија беше прва држава, тогаш лидерството на Желјо Желјев беше така поставено, која што ја призна нашата независност. Меѓутоа, ова прашање долго време се провлекува, долго време и немавме билатерални договори, и тоа се отклучи на некој начин, се овозможи преку политичката декларација од 99-та година. И таа формулација од декларацијата, македонски јазик согласно Уставот и бугарски јазик согласно Уставот, се користи во сите, како јазична клаузула, во сите билатерални договори. Така што и таа истата формулација е содржена и во договорот за пријателство, добро соседство и соработка. Значи, ова беше... е ново барање во преговарачката рамка да стои службениот јазик на Република Северна Македонија или официјалниот јазик, но не и македонски. Во изјавата, иако се повикува Бугарија на јазичната клаузула која што е постои во билатералните односи, и мислам дека е важно да се објасни граѓаните да знаат дека таа е целосно симетрична и реципрочна. Македонскиот јазик и бугарскиот јазик се во иста позиција во комуникацијата формална и правна меѓу нас и Софија. Е сега, на некој начин договорот става рамка, и овие барања според нас, според нашите позиции и перспективи, излегуваат вон договорот. Бидејќи во договорот, меѓу другото, се споменува македонскиот јазик и е исто поставен со бугарскиот јазик. Тоа значи симетрично и реципрочно. Предизвикот е голем, бидејќи ние не можеме да се откажеме од овие две суштински цели. Нам не требаат и двете. Нам не треба и македонскиот јазик, и македонскиот идентитет, се разбира. Околу таа работа не може ни да се разговара или да се преговара. Особено по преспанскиот договор, кој што ја комплетираше и го затвори процесот на нашето зачленување во Обединетите нации. Со изразување на нашето право на самоопределување и нашата лична карта во Обединети нации, меѓу другото, го содржи и македонскиот јазик. Јазикот не е прашање што е предмет на признавање или непризнавање на држави. Во меѓународното право држави признаваат други држави и влади. Меѓутоа, во 21-виот век, во Европа особено, не може да се негира правото на самоизразување и самоопределување. Тоа, значи, македонскиот јазик е наша работа. Е сега, ние таа цел мораме да ја постигнеме, се разбира. Истовремено треба да имаме првата меѓувладина конференција, каде што треба и согласност, како земја членка, на соседна Бугарија. На ниво на принципи, мислам дека овие две цели се целосно комплементарни. Ние не влегуваме во некаков си сојуз кој што е голо прагматичен и кој што нема вредности. Но одлучува со консензус. Во секоја
поважна политичка изјава на ниво на Европската Унија, се споменуваат европските вредности. Така што би било незамисливо процесот на европска интеграција да значи некаков идентитетски предизвик за земја која што е во Европа. Ние сме земја кандидат 15 години, добивме зелено светло на конечно на 26 март од страна на Европскиот Совет, каде што и Бугарија учествуваше во тој консензус. Меѓутоа, истовремено, во записникот од состанокот постави свое гледање на работите каде што овие работи ги изнесе. И нашата задача е сега како во односите со Бугарија да градиме пријателство, да дојдеме до разбирање дека не може да се допира таму каде што е практично свето, македонскиот идентитет, македонскиот јазик, и како да ја градиме заедничката иднина, и како ова минато заедничко, наместо да не раскарува и да не разделува, како да не спојува. Ќе биде многу тешко и тука ќе треба многу работа и ќе треба мудрост. Невозможно е да градите пријателство ако го предизвикувате идентитетот на соседот. Председател... Ни е нужно, ќе бидеме во една позиција на гард. Така што ако е долгорочната цел на Бугарија да биде блиска со сега Северна Македонија, мислам дека ова оддалечува овој предизвик што е сега поставен. Бугарија не е сама. Таму има многу земји членки. Има Европска комисија, која што во суштина има обврска да се движи и да го движи процесот во рамките на европското законодавство и европските принципи. Дозволете ми така тука, што... да, бидејќи ми се свежи, денеска имаше брифинг of the record пред самитот утрешен во Загреб. Онлайн, каде беше токму ова прашање поставено, дали на агендата на самитот ќе биде и ова барање на Бугарија, ова условување на Бугарија со нашиот почеток на преговорите, каде што одговорот на Брисел е да, тие ќе помогнат, меѓутоа сите спорови двете држави меѓу себе треба да ги решат. Утре... Значи се очекува да се утре, двете држави да го решат. Утре фокусот е спрагувањето со COVID-19. Не, подосно ќе разговараме за самитот, да останеме на темата Бугарија и односите. И не очекувам дека на тоа ниво во една на еден таков настан, средба на европските лидери, со лидерите од Западниот Балкан, ова прашање посебно ќе се отвори. Особено што е видеоконференција и нема ни простор. Вон она што го содржи нацрт текстот на декларацијата, што утре најверојатно ќе биде усвоен, во смисла на продолжување на имплементација на билатералните договори, во добра волја. Председателот Пендаровски изјави, ако цената за влез во Европската Унија е да кажеме дека не сме македонци, дека нашиот јазик не е македонски, не ни треба ни Европската Унија. Нашата цел, мислам дека треба да биде да влеземе во Европската Унија како македонци во однос на припадниците на македонскиот народ, се разбира. Имаме, ние сме мултиетничко општество, кои што зборуваат македонски јазик, ние мораме и двете да ги постигнеме. И мислам дека треба да водиме политика која што ќе направи тешко, па конечно и невозможно, тие две цели да бидат взаемно исклучиви, бидејќи суштински не се. Воопшто не се. И третата цел, пријателството со Бугарија, исто така ги подразбира овие првите две. Блокирањето ќе направи еден голем јас во процесот што го би направило, во процесот што го почнавме. Значи, ние треба да водиме таква политика и такви чекори што ќе ја возможат сите овие три цели. Јасно е дека никаков политички, не само политички, никаков маневарски простор нема. Тоа е нашиот македонски идентитет е резултат на еден историски процес.
не се работи за некаква одлука или став. Јасно е дека нема простор. Меѓутоа, мислам дека и другата цел, европската интеграција, ни е исклучително важна. Меѓу другото, дури и за идентитетот и за еднината на татковината. И ние треба да водиме политика која што овие процеси, бидејќи се суштински целосно комплементарни, така и да влијаеме на реалноста да се движи во тој правец. Да биде тешко да се ставаат сопки било на едното, било на другото. И третата, велам исто. Значи, да не се согласувате да се нарече... со оваа исклучива изјава и прилично тврд ставка и председател, кој самиот кој... рече дека некако подаде рака СМА, кажувајќи... Не знам точно во кој контекст, делчат. Какво било прашањето и така натаму. Мислам дека е прилично јасна оваа негова реченица. Мислам дека нас ни треба двете цели. Ни треба ни Европската унија. Ние направивме еден голем исчекор, бидејќи предизвикот три децениски доаѓаше од Грција. Решението на проблемот со Грција лежи врз зачевување на македонскиот идентитет, да немаме ние страф дека ако државата ни е Северна Македонија, бидејќи од големата територија на големиот регион историски Македонија, нашата република е во северниот дел, меѓутоа ние сме македонци што зборуваат македонски јазик. И тоа се двата столба на преспанскиот договор. Тој договор е билатерален, но има меѓународни импликации, бидејќи реши спор што беше отворен со одлука на Советот за безбедност. Нашето зачленување во ЈН и таму ни се обраќаа со поранешна Југословенска република Македонија, додека не го решивме ова прашање. Со тоа, никој друг нашата лична карта во семејството на нациите на планетава не може да пипне, освен ние самите. И затоа ова барање го подрива, меѓу другото, меѓународното право и нашето право на самоопределување, ама е директно спротивно на преспанскиот договор. Да, Бугарија во моментот бара самите да се откажеме, не дека тие тоа ќе го сторат, туку значи, практично бара самите да се откажеме. Ќе видиме каква позиција е ова, каков сигнал е. За да имаме никаква... Ние немаме никаков простор во делот на македонскиот идентитет и македонскиот јазик. Меѓутоа, ние мораме вратата што ја отворивме со зеленото светло од март, од Европската Унија, да ја искористиме. Тоа е наша обрска. И овие две цели, јас сум убеден, и Софија ќе ја убедуваме, и мислам дека нема да има многу потреба од убедување во однос на Европската комисија, многу од земјите членки, дека се тоа целосно комплементарни цели. Меѓу другото, Лисабонскиот договор, еден суштински столб во правото на ЕУ, зборува дека Европската Унија ќе ги третира државите и народите од своето соседство со должно почитување. Самиот договор со Бугарија е договор за добро соседство. Имаат и тие обврски и во преамбулата зборува и за взаемна почит. Решавање на прашање на начин и преку механизми што ќе гради пријателство. И во оваа смисла, оваа позиција според мене е одстранување од правната рамка на договорот за пријателство и добро соседство со Бугарија. Ние мислам дека мораме и двете да ги постигнеме и не смееме да дозволиме во ситуација на или-или да бидеме. Нам ни треба, се разбира, македонскиот идентитет, ама нам ни треба и да продолжиме кон зачленувањето во Европската Унија. И така ќе го градиме и ќе го трасираме патот, овие две да бидат нужно заедно. И, како што еве неколку пати веќе споменуваме, исто и со пријателството со соседна Бугарија. Ние низ овие процеси на долги разговори, јас сум вклучен во овој другиот спор што е затворен со преспанскиот договор од 2003 година директно. Значи, еве, 17 години од 2020.
Суштински е да научите да бидете во позицијата на другиот. Да ги чувствувате грижите, болките и интересите на другата страна. И на некој начин за бугарската јавност е една порака да дознае како ова се доживува во македонската јавност. Треба да замисли како би се чувствувале кога трета држава, нивен сосед, поголема, постара држава, ќе ги предизвика на нешто што е толку суштински за тоа кои се тие. Да речеме за нивниот јазик. Ако тоа чувство успееме да го доловиме, мислам дека ќе одиме заедно по правата насока. Јас сум убеден дека европска Бугарија нема да биде задоволна и успешна ако ова се сведе на таков избор. Ако соседот го притиснат, ова да биде прашање на или-или. Ова прашање мора да биде на и-и. И правото на самоопределување, на самоизјаснување, ако комисијата истражува хероите од минатото, што се многу важни и за македонскиот народ, и за бугарскиот народ, ако ги чита нивните писма, ако на некој начин го следи нивното изразување на самоопределувањето, тогаш сигурно живите македонци имаат дотолку повеќе право да кажат што се тие денес и каков јазик зборуваат. Македонци што зборуваат македонски јазик. И мислам дека решението на прифаќање на реалноста, сегашноста, дека постои македонски народ што зборува македонски јазик, и на минатото лежи на правото на самоопределување. Да ги слушнеме бугарските ставови од разговорав со европратеникот Андреј Ковачев од партијата ГЕРБ на Бојко Борисов. Еве како тој гледа на овие дилеми кои се всушност барањата на Бугарија. Господине Ковачев, дали Бугарија подготвува да стави вето за почетокот на пристапните преговори на Македонија со Европската Унија? Во Македонија и управляващи, и опозиција од многу време, и предишните управляващи, и предишната опозиција знаят българската позиција. Тя не е нова, тя е од 30 години непроменена. Ние помагаме на Македонија во всеки един момент од нејата независимост од 1990 година. Први, също така, не само признахме Македонија под името Република Македонија, но и први ратифицирахме присъединяването на Македонија към НАТО. Единството, което българската страна иска, е историческата истина. Младите поколения на България и на Македонија да не се учат в на фалшифицирана история, защото и в България по времето на комунизма имаше една фалшифицирана история. Същото е, за съжаление, все още в Македония. Това не искаме. Искаме да се стъпи на истината и Македония да бъде уважаван член на Европейския съюз и на НАТО с истината. Това е което е желанието на България. Но како еве та ваша желба да се оствари кога велите дека мора заедничката комисија да сега да најде решение, велите до јуни да најде решение, нема рок кога таа комисија треба сите прашања, сепак се работи за историја. Ние никога не сме искали тази комисија да прекратява својата работа, защото тя од ноември месец миналата година не се е събирала. Трябва да има напредък. Никой не е казал, че трябва да се решат всички въпроси, но трябва да има желание за напредък, да се покаже някакво желание за напредък. В момента едностранно от страна на Македония, от страна на македонската част на комисията, тя не работи с всякакви извинения, че
Първо имало избори. Аз не знам защо една академична научна комисия трябва да има нещо общо с изборите в една или друга страна. Затова и винаги сме казвали, че не трябва да се използва тази тема за политическа предизборна кампания или за събиране на проценти от една или от друга политическа страна. За нас е непонятно защо не работи комисията. И разбира се, сега по време на COVID-19, на кризата, тази комисия, както и Европейския съвет, може да работи и дистанционно. Но не само да работи и да не се намира решение, а да намерят решение, базирано на текста от договора. Но комисијата престана практично не се состана пак заради барањето практично ултиматум на Бугарија да се прифати дека Гоце Делчев е бугарин. И тука, барем од бугарската страна, нема желба за преговори. Аз знам, че има една матрица още от комунистическа Југославија и сега продължава тази матрица, че не може да се каже истината. Ама той Гоце Делчев си е казал, че е българин. Вече трябва да се престане с това нещо. Той е роден в българския град Кукуш, в българско семейство. Татко му, майка му са българи, цялото семейство е българи. Неговите революционери около него, доктор Христо Татарчев, Дамян Круев, всички те са основателите на българските македоно-одрински революционни комитети. Той е одрински войвода и се бори за автономия на Македония и Одринско в рамките на Османската империя. Но това се бори за друга държава, господине Ковачев. Се бори за независна Македония. Ако е бугарин, защо би се борил за друга държава? Трябва да ви опонирам, но това не е така. Той се бори за автономия на Македония и Одринско в пределите на Османската империя. След това, по време на сръбската окупация, Тодор Александров и Иванче Михайлов се борят за независима Македония. Точно така. Но по времето на БМРМОРК, тайната Македоно-Одринска революционна организация и вътрешната Македоно-Одринска революционна организация, те се борят за автономия на Одринско и на Македония. Самия Гоце Делчев е одрински войвода. Никой не иска да го вземе. Гоце Делчев е на Македония и на България. Той е общ, защото тогава не е имало разединението. Никой не иска да вземе Георги Николов Делчев, роден в Кукуш, който всички го познаваме като Гоце Делчев, да го вземе на македонците. Това не е така. Той е общ наш герой. Български революционер, общ наш герой и на македонците сега, на сегашните и на българи. Имам друго прашање. Објавувате дека има документ на Бугарската академија на науки и уметности за јазикот, за официјалниот јазик на Република Северна Македонија. Што содржи тој документ? Това е и миналата година, и тази година Българската академија ја представя својата позиција, научна, академична позиција за сегашният македонски език, книжовен език, който се използва на територията на Република Северна Македония, който е базиран на западно-българските говори и след това 1944-1945 година кодифициран. Тук нямаме никакво различие. Мисля, че е абсолютно ясно на какъв език са писали, са говорили, както братя Миладинови, така и Райко Жензипов, Григор Парличев, Гоце Делчев, Дамян Груев, революционерите и възрожденците от този епоха. Когато вземете старите книги, вие сама ще видите какъв е езика, който е бил писан и на какъв език са говорили и учители по какво са. В Щип, в гимназията, Гоце Делчев е учител по български език. Мисля, че тук няма... Две са много важни неща да се разберат. Никой не отрича сегашните реалности на Република Северна Македония. Става въпрос за историческия прочит, че е съществувал македонски език паралелно и отделно от български език през 18, 19 и началото на 20 век. Това е, което няма как да бъде прието, защото просто не е така. Тоа беше Андреј Ковачев, бугарскиот европратеник, кој очигледно го говори она што власта во Софија го кажува многу по-дипломатски, не вака директно, но тоа се бугарските ставови.
Како се овие ставови били ке треба да изградиме пријателски односи и не се плашите веќе ве обвинува за попустливост, дека не имате тврди ставови, дека инсистирајќи на компромиси, велите, тоа е единствениот начин да се решат. Компромис спорови. Не е на оваа работа. Ние имаме во таа дебата кога велите обвинуваат, претпоставувам мислите на опозицијата. Да, и опозицијата. До душа, овие реакции навистина разбудија силни реакции секаде. Веќе не можам да кажам дека само и кај ние... опозицијата, дури се бара и протестни ноти. Ние со преспанскиот договор, врз основа на преспанскиот договор, со Грција подпишавме договор на грчки и на македонски јазик. Напишан како јазична клаузула, а и во смисла на верзиите, текстовите, грчки јазик, македонски јазик и веројатно и на англиски, не се сеќавам. Значи, идентитетот не е само за подома. Ние нерешенијата на овие прашања, покрај тоа што не држеа надворот интеграциите кои што се многу суштински важни за еднината на нацијата, на државата, нерешението не значи дека идентитетот постои за влегување во однос со друг идентитет, со идентитетот на друг народ. Преку преспанскиот договор, ние тоа прашање го затворивме со Грција, со грчкиот народ. И тоа, ако беше тврда политика, не знам, ова процесот на антиквизација, например, или тоа не помагаше за промоција на суштинските национални интереси на не само на државата, туку и посебно на македонскиот народ. Значи, ова се прашање што се во срцето на македонското прашање, што биле актуелни и во Балканските војни, да, и самите рековте и Ковачев рече, ова не се нови барања 30 години. Значи, и сега ние, застанувајќи, јас мислам дека е обратно, мислам дека седењето во ровот не помага, ако од другата страна продолжува тоа неприфаќање и ние наместо битката кој има посилни права врз антиката, ја ставивме на принципот на самоопределување на 21-виот век. Со Бугарија што ќе направи? И врз основа на тоа, е па, истите тие луѓе велеа дека и со Грција работата нема да успее. Истите тие луѓе велеа дека и во НАТО нема да влеземе. Истите тие луѓе велеа дека и Европската Унија нема да даде зелено светло. И со Бугарија ќе го решиме проблемот, и тоа на начин каде што конечно ќе се затвори целосно македонското прашање согласно нашите интереси, како македонци што зборуваат македонски јазик. Инаку, другата стратегија е многу поедноставна и многу полесна. Ние можеме сега да се извредјаме и да се испокараме, и прашањето ќе остане нерешено и како такво поранливо. Ќе најдеме начин. Македонскиот јазик беше еден од трите официјални јазици на поранешна Југославија, заедно со српско-хрватскиот и словенечкиот. Да, тие велат од 45-та година на тоа. Инаку точно е, инаку факт е дека со Аснам 44-та се воведува македонскиот јазик како службен јазик во тогашна Народна Република Македонија. Една година подоцна се кодификува и денешниот ден, 5 мај 1945 година, се усвојува и азбуката. Тоа е историски факт и тоа нас, ама за милиметар, не ни намалува ни достоинство, ни напротив. Ако се криеме од тој историски факт, покажуваме недоволна сигурност во нашата, во нашиот наратив, национален и идентитетски. Тоа се документи, тоа е факт, тоа се учи во книги по историја, меѓу другото и кај нас. Тешкото сега ќе биде како и од другата страна да нема вакви предизвици. И мислам дека мора да најдеме начин. Морам Инаку, тука... Многу ќе биде лесно ако да, имаме... Да, морам пред да преминеме на комисијата и уште еден разговор, да ја спомнам изјавата на првиот
шеф на дипломатијата Денко Малески, дека мораме да се прилагодиме кон историската вистина дека во минатото сме биле дел од еден ист народ. Такви реакции и критики веројатно не добил никој досега, како да удри во срцето, нели, на и чувствата на луѓето, нешто што никој досега може би го мислел, меѓутоа не го кажал. Оваа негова изјава беше протолкувана и како пробен балон за еден некаков договор и... О, не знам дали има, тоа би било малку волонтаристички, а толкувањето. Зборувам дека е, да. Прво, таму тоа што ми причи е таа лавина на лични напади. Мислам дека во едно демократско општество човек мора да има право да си каже позиции, размислувања, анализи и така натаму. И такво право има секој македонски граѓанин, се разбира. Мислам дека јас не сум историчар. Јас сум правник со експертиза во меѓународното право. Така што за тоа прашање повеќе се повикани историчарите. Знам, бидејќи разговарам многу со други држави, односно со представници на други држави, дека историските наративи се не секогаш во исправните теоретски рамки. И имав една дебата, една дискусија со грчки европратеник во Комисијата за надворешни работи на Европскиот парламент околу нациите. Бидејќи тој ме праша што ќе бидете по преспанскиот договор, па велам, македонци што зборуваат македонски јазик од Северна Македонија. И отиде со таа теза за измислена нација и така. Во теоријата на нациите, кои што се категорија од 18-тиот и 19-тиот век, сите се социјални конструкти. И сите се резултат на историски процес кој што е многу блиску врзан со имење држава и да, уставно правен порадок. Да, но бугарското барање влегува туку не сите, таму, не сите нации да се признае дека било еден. Наративите на народите и на нациите, да речеме, има амбиција да се оди многу наназад. Бугарија го знае тоа, да, официјална Софија го знае тоа, но и натаму инсистира на истава. Наша работа што е? Значи, најлесно ќе биде, јас мислам дека, еве, се споменуваше Гоце Делчев, може ли малку да зборуваме за неговото дело и за познатата негова максима, дека светот го гледа како поле за културен надпревар меѓу народите? Значи, некако, ако се фокусираме на проблемот и сакаме да ги контраобвиниме, што да направиме? Да им го предизвикаме бугарскиот јазик, например. И каде тој пат ќе не води? Или да направиме една атмосфера и една ситуација каде ова ќе стане се по-незгодно и по-незгодно. Или, и јас сум искрено убеден, бидејќи сме соседи, бидејќи изградивме односи до сега, бидејќи јас лично, барем на десетина настани, сум го слушал премиерот Бојко Борисов, како многу убедливо се залага за европската иднина на Западниот Балкан, организираа самит, утре ќе биде во Загреб. Да, не одстапуваа тоа и Ковачев. 15 години после Солун. Ако одиме во тој правец, се ова ќе заедно ко председаваме со Берлинскиот процес. Како ќе ко председаваме ако немаме, значи, таа конференција треба да биде. Јас сум убеден летова, дека меѓу другото, оние што ќе го следат ова прашање, па и Европа ќе ја гледа Бугарија така како што таа ќе не третира нас. И ќе видиме дали Европска Бугарија е голема држава. Како го третирате соседот, многу зборува за вас самите. Нашата политика мора да биде да направиме овој тип на предизвици. Јас секогаш кога ја читам таа изјава, повторно имам и нервоза, и бес,
Затоа што таму во една реченица вели така наречен во наводници македонски јазик. Тоа е навредливо. За мојата држава, за мојот народ. И ние треба да водиме политика тоа да не може да обстои тој правец. Да, но Грција не се грижеше многу за тој имидж. Сиве овие години обстојуваше на ветото. Тука и страна, дека и ова бугарско ние многу ја леснивме на Грција. Да, ама не покажуваше дека е многу тешко. Нели ставајќи вето секоја година. Ние од 2006-та, почнувајќи од аеродромот, кој што тогаш го прекрстивме во од Петровец или како во Александар Велики и сите тие чекори, значи ние од позиција на жртва направивме друга перцепција за нас. И ние во основа на силите што сакаа да не блокираат, ние им ја леснивме, им дадовме аргументи. Немате сабија, еве ви сабија. Тоа направивме со нашата политика. Нашата политика мора да отежнува другите да бидат негативни со нас и да ни прават проблеми. Еден од условите што ги слушнавме е повторно да се состане комисијата, заедничката македонско-бугарска комисија, која последниот состанок го имаше во ноември. На Скайп треба да го имаме Петар Тодоров. Петар, добро вечер. Ти си член на комисијата. Таа престана да работи во ноември. Сега слушнавме од европратеникот Ковачев дека Бугарија чека и дека тоа зависи од вас, од македонската страна во комисијата, да го закаже следниот состанок и да се најдат некакви решенија. Добро вечер најпрво на двајцата и поздрав до вас и до гледачите. Добро вечер. По принцип, ние од комисијата не коментираме на политички изјави. Ние не сакаме да бидеме политичко тело. Ние сме комисија составени од историчари, значи академска комисија, а не политичка. Но во однос на тие изјави за тоа дека е од едно страно прекината, ние во напишавме колумна заедно со ко-председател од наша страна, во кој изјавивме дека ние рековме додека не завршат изборите во Македонија да немаме официјални средби кои го обичајно го привлекуваат вниманието на јавноста. И погледнете какви изјави имаше последниве денови. И во Македонија и во Бугарија. Дури неверојатно и непријатно е во колкава мера историјата се користи за да се мобилизираат одредени приврзаници на политички групи, на политички партии, на политички идеологи. Ние не сакаме да ја користиме политиката, како што вели господинот Ковачев, туку напротив, други сакаат, како што гледаме. И нашето инсистирање да се направи пауза е токму да се заштити процесот од политички коментари, од политичко влијание, кои само му штетат. И гледате дека последниве развој буквално му штетат на процесот. И штетат и на работата на комисијата и на градењето доверба меѓу членовите на комисијата и имплементирање на договорот за добро соседство. Неговата идеја да работи дистанционо, тоа ние ја спомнавме, меѓу другото, таа идеја да се работи онлайн, но оваа долга пауза која веќе сега постои, таа не е резултат само на изборите, таа е резултат и на пандемијата на коронавирусот. Доколку не беше таа, ние во овој период, може би на 4 мај, ќе имавме следната среда, тоа ќе беше 10-та средба на комисијата, што е, искрено ви кажам, ако се земи искуството од позитивното европско и светско искуство, 10 средби во таков краток период, тоа е многу. И ние имаме стварно многу средби и многу направено. Како ќе продолжи комисијата, бидејќи знаеме дека таа ја запре работата и, како што ние новинарите велиме, заглави на Гоце Делчев. Тука е непопуслива во правосте која велите дека комисијата беше формирана за да не се вмешува политиката. Но токму тоа не се случува. Да, за жал токму тоа не се случува и буквално јас користам оваа прилика и апел до сите политичари да што помалку ја користат историјата, да кажам малку поопшто, за во нивните говори, во нивните настави. И јас пак и вас ќе ве коригирам, работата не е запрена.
Значи запрена, значи дека ние сме застанали готово, нема да се среќаме понатаму. Точно е дека околу Гоце Делчев не можеме да се најдеме, веќе неколку средби разговараме за него, но тоа не значи дека сме се откажале од барање на решение. И ние ќе продолжиме да бараме решение, но при тоа мора да се земат во предвид и чувствата на македонците, мора да се земи перспективите кои постојат, историски перспективи кои постојат и овде. Бидејќи комисиите не се тие кои треба да дадат конечно толкување за одредена личност. Тие треба да работат на начин како тие различни перспективи, различни толкувања да не предизвикуваат спор понатаму во односите меѓу двете држави. Затоа кога господин Ковач вели вистина, тоа е уствари перцепција. Нема историски вистини. Има повеќе вистини. Оно што е за нив вистина, за некои луѓе во Македонија е лага. Како што и нашата вистина во очигледно за Ковачев е лага, или како што било тоа нив фалсификување. Решањето е како различните перцепции и исклучивото национално и селективно национално толкување на задоте настане да прерасте во едно заедничко. И на тој начин да се надминуваат, да се надминуваат споровите. А историчарите понатаму ќе продолжат да дебатираат околу Гоце Делчев, неговото значење, па некој може би ќе сака да дебатират и за неговиот идентитет. Како тогаш не ми одговоривте, ќе продолжите, има и други теми, и дали има рокови кога треба некои епохи или делови од историјата да се надминат и да заврши воопшто работата на заедничката комисија? Колку што ми познато, ниту во правилникот за работа на комисијата, ниту пак во договорот за добрососедство и пријателство меѓу двете држави, нема рок кога треба да заврши комисијата. Како ќе продолжиме, како што и до сега сме работеле, следната средба ќе биде, предпоставувам, во оној момент кога ќе се создадат услови и да можеме да се сретнеме, дали тоа ќе биде во Софија или во Скопје, се едно. Ќе продолжиме онаму каде што сме застанале, а тоа е до завршување на препораките за македонските учебници по историја за седмо делење и дискусијата по Гоце Делчев, и се разбира понатаму да се осмислува како да се продолжи во однос на учебниците за погорните класови, за овој период кој е поблизок до историски период кој е поблизок до денешница, до сегашност. Кога го споменуваме Гоце Делчев, го слушнавме Ковачев, тоа сме го слушнали истото и од бугарските историчари. Тие се повикуваат исклучиво на документи, дека сите документи, историски документи кои постојат, се во прилог на нивното тврдење. Дека тој бил бугарин, како рече Ковачев, се борел за автономна Македонија и Одринско. Видете, јас немам, никој од нас никогаш не сакал да ја префрла дебатата, она што е во историската дебата, да ја префрла на комисијата, да ја префрламе во медиумите. Но она што го збори Ковачев и од каде што ги излекува заклучоците за заедничка историја, или дека до 44-та година, 1944-та година сме били еден народ, тоа е тесно поврзано со како во Ковачев, но и многу историчари во Бугарија гледат, но и кај нас во Македонија, гледат на националните идеи. Националните идеи се испреплетени. Нивниот развој е меѓусебно повлијаен. Тие се создале со меѓусебна интеракција. И тоа не е само случај со македонската национална идеја, туку и со другите балкански национални идеи. И во тој контекст македонската национална идеја има по примерно многу од бугарската. И токму таа интеракција бугарските историчари и политичари ја нарекуваат заеднички историја. Но проблемот е што во тој случај се исклучува интеракцијата на македонската национална идеја со другите на Балканот. И може да дебатираме ние дали влијанието на бугарската држава и национална идеја е најсилно или не е, но во формулувањето на македонската национална идеја учествували други фактори. И тога се и грчката и српската, се мислам на нив национални идеја. Митот за Александар Велики и за античка Македонија е нешто што преодбениците од 19-тиот и почетокот на 20-тиот го презедува од грчката национална идеја.
и обидите на грчката држава да ги вклучи на грчките православни христијани во грчката нација. И ние не можеме денеска да го разбереме македонскиот национализам. Македонска национална иде без да го вклучиме овој мит или овој аспект од гледањето на минатото. Затоа тезата дека македонската нација е всушност историски бугарска, за мене не држи вода. Од друга страна, многу е битно да се спомне, дека некои историски личности од крајот на 90-тиот и почетокот на 20-тиот век, меѓу другото, и се декларирали како македонски бугари. Тоа не е спорно, тоа никој не го спори, во Македонија се издавани од страна на Државниот архив публикации и извори во кои се пишува тоа. Но и еве да го земаме тоа како факт за декларирањето како македонски бугари. Тоа не значи дека и ние денеска сме бугари. Етничкиот и националниот идентитет не се биолошка категорија. Ние немаме етнички гени, јас такви гени не познавам, искрено ви кажам. Ние сме македонци бидејќи сме се определи за таа национална кауза, а не затоа што биолошки сме македонци. Затоа јас не можам да прифатам тезата за еден народ до 44 година која се објаснува преку тој термин на за етничка историја. Ние имаме други концепти, имаме споделени истории, имаме entangled или преплетени, имаме поврзани, да, различни, има... теорија. Ми е малку непознато. Да, може уште многу за ова да зборуваме. Благодарам, Петар, за разговорот. Го слушнавме Петар Тодоров и практично неговите ставови. Тој вели, комисијата нема рок, Софија оставува никакви рокови. Колку е можно нивните барања за македонскиот јазик и малцинства да влезат во преговарачката рамка и тие сепак да спречат почнување на преговорите на есен, бидејќи во јуни. Во однос на комисијата право може би, во година и половина работа, 18-та, втората половина и цела 19-та година, 18-та имаа 3 средби, минатата година имаа 6 средби, значи вкупно 9 средби. Во договорот нема ниту колку пати треба да се состанат, ниту во кој период. Договорот има меѓувладина комисија што ги разгледува извештаите на историчарите. И ние тоа го направивме, ако не се лажам, во јуни минатата година, последен пат. Ако ја споредиме работата на Македонско-Бугарската комисија со работата на други од овој тип, кои што решавале или разговарале на комплексни историски прашања важни за француско-германската, германско-полската. Работата трае со децении. Да, но очигледно гледаме нетрпеливост така кај Софија. Да. А нашата комисија од антиката стигна до 18-тиот век и усогласи текст прифатен заеднички од историчарите на двете држави за 5 историски личности од овој период. Да, но точно знаеме така што каде, има сериозен каде резултат во овие година, година и половина. Но застојот е очигледен и, како што реков и Тодоров рече, се вмеша политиката. Тука ова, ќе направиме... Ова прашање, една... ова што спомнавте за пак, нели, ЕУ и ова. Мислам дека ако ние дојдеме во таква равенка на или-или, тоа ќе биде во суштина пораст на европската идеја. Меѓу другото, на вредностно ниво. Тоа ќе биде кршење на меѓународното право. Дури и ЕУ нема право. ЕУ е меѓународна организација суи генерис на некој начин. Да негира нечи јазики, затоа што малцинства и тоа да влезе. Тоа е наша работа, тоа е наше право на самоопределување. Конечно, затворено и во светското семејство. Таа лична карта треба да се реплицира и се реплицира. ЕУ веднаш по преспанскиот договор излезе со меѓу институционално упатство за името и поврзаните терминологии, каде македонскиот јазик е македонски јазик. Второ, на политичка, во политичка смисла, што ќе биде тоа? 2 години слушаме пофалби за лидерството и за решение на прашање што 3 децении не можело да се реши. И сега самата ЕУ ли ќе оди против тој успех во регион што е многу богат со спорови?
Немаме ние на Балканот да се пофалиме со многу големи решенија во овој период, освен она што ние го направивме последните 2,5-3 години, да бидеме искрени, да не бидеме скромни на наша штета. Така што нашата задача е да бодиме политика на дипломатски начин и преку јавни изјави, што нема да дозволи да биде или македонскиот идентитет, или европската иднина. Туку да биде македонскиот идентитет и европската иднина, па и пријателството со Бугарија ќе го решаваме. Никој не вели дека е лесно, големите работи никогаш не се лесни. Ама една голема планина искачивме, ќе искачиме и оваа планина. Тука ќе направиме пауза за реклами.